Средношколскиот вестник Медиум е еден од најзначајните проекти на Високата школа за новинарство и односи со јавноста. Излегува еднаш месечно, како подлисток во дневниот вестник Нова Македонија. Целта на проектот е да ја потикне тинеџерската публика повеќе да чита, да пишува, особено преку конкурсот за најдобар млад новинар. Високата школа за новинарство и за односи со јавноста работи на низа проекти поврзани со средношколците. Еден од поголемите проекти е средношколскиот вестник Медиум, преку кој младите луѓе еднаш месечно, и тоа е месечник, може да ги изнесуваат нивните мислења, ставови за различни теми. Со тоа сакаме да ја поттикнеме креативност и иновативност кај средношколците, но истовремено да им помогнеме на училиштата, како што се замрени овие новинарски литературни секции, да има ново место каде што нивните ученици кои што имаат афинитети за пишување, за изразување, да ги кажуваат нивните мислења и ставови. Весникот нуди содржини кои се однесуваат на навиките, интересите и секојдневието на средношколците. Првенствено тоа се вести за склучување во самите училишта, почнувајќи од настапите на школските бендови, спортските надпревари до гениалните таленти за кои вреди да се пишува. Учениците имаат можност да го изберат својот најкул професор, а секој месец се бара и избира најдобар млад новинар. Преку овој конкурс учениците пишуваат свои ставови за склучувањата кои нив ги засегаат, а за победниците кои ќе се избере посебна комисија, Нова Македонија и Високата школа за новинарство доделуваат месечни награди, а за матурантите две стипендии за студирање новинарство.